Па знаме е нешто што ознака или нешто друго на некоја држава, на некоја група, општина. Знаме е знак на државата. Е нешто што го означува градот, дека тој е тој град. Знаме. Знаме е нешто на државата. Знаме е тоа што се вее како да се знае каде си. Што се носи како нешто од минатото. Да. Која ја означува таа држава. Знаме ја претставува. Знамето ја претставува државата. Секоја земја треба да има знаме. И тако се држава препознае. Ако има само знаме, и тако се држава препознае. На пример, има знаме за тимови, да се знае кој е тој тим. Знамето на Емзата е плаво-бело со штрк. И штркот држи во раката баскет. Црвено-жолто знаме. И на нашето знаме има нешто. За џабе не ги стаиле боите црвена и жолта. И знамето може да е шарено, нали, на месечиња, на сонце. У Босна и Херцеговина знаме изгледа, има плаво, има еден трокут, жут и звездице околу тог трокута, вака. На Шпанија е црвено со жолто. Па, јунското знаме. Јунското, унското, така. Американското. Има овде како едно квадратче, сино, и овде бели звезди, а са вака има линии, вака црвено, бело, црвено. Па да. Италијанија. Како се викаше после? Италијанско знаме, тоа е со црвено и зелено и бело. И германското е црно, жолто, црвено. На Грција има бело и сино. Како знак на брза помош. Бугарското е бело со црвено и зелено. Англичанското има бело, сино и црвено. Знам од Малта знаме. Тоа е со црвено и бело. Знам на Европската унија. Европското знаме изгледа сино со ѕвездички. Со жолти ѕвездички. Цело плаво и има и жолти ѕвездички. Да, како кругче. Како кругче, да. Не ги морам да ги знам јас сите знамиња на цел свет, бидејќи тоа ќе бројам до утре сабајле колку има.